само за вас. Од 17 до 30 септември. Купувајте со Поен Плюс картичката на Тинекс и добијте три пати повеќе. Чајна солета, 1 килограм, 385 денари, плюс 500 поени. Млеко Бимилк, 1 литар, 44 денари, плюс 100 поени. Пиво Старо Прамен, 500 милилитри, 39 денари, плюс 60 поени на вашата Поен Плюс картичка. Една картичка, безброј привилегии. Мој Тинекс Клуб.